Значи, наша препорака е да, затоа што и во моментов имаме јаглен моноксид, јаглен диоксид, пожарникарите се изложени, меѓутоа диоксини, фурани, штетни материи, опасни материи, така да без потреба да не се биде на ова место и во некаде во радиус од 2 километра да бидат во своите домови без потреба да не излегува населението. Ќе се изврши испитување на водата, ќе се изврши испитување на почвата, откако и ќе се видат за што се работи, но во прво време и вие како новинари сте изложени на ризик, а секако најповеќе се изложени на ризик професионалните пожарникари. Фала многу. Фала. Фала.